Најдоцна до крајот на годината ќе се знае која од петте заинтересирани фирми за 7,5 милиони евра ќе ја гради браната на реката Отиња во Штип. Деталите ги соопшти министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, откако истече рокот за конкурирање. Постапката е во тек сѐ уште, се врши евалуација. Рокот за доставување на понуди е завршен. Имаме пет понуди за изградба на браната на река Отиња. Во моментот се врши евалуација. По завршувањето на оној процес и постапка за евалуација, ќе имаме конечно колку фирми се подготвени од овие пет кои што конкурирале да учествуваат на негативна аукција на давањето со цел да ја добиеме најповолната понуда за изградбата на браната на река Отиња. Доколку сите постапки и рокови за жалби завршат, до крајот на декември или почетокот на јануари, зборувам за да добиеме потпишан договор со изведувач кој што ќе влезе и ќе работи. Ова значи дека конечно после 30 години чекање, планирање и договарање, браната во Штип конечно не е само желба, туку станува и реалност. Браната е веќе реалност, ќе се гради, има обезбедено пари и тоа е нешто кое што и мене ме радува, а знам дека ги радува и граѓаните на општина Штип заради тоа што 40 или 50 годишниот сон токму, еве, периодот сега на оваа генерација на луѓе кои што денеска живеат, работат овде, да го видат тоа што нивните претходни генерации само го говореле како еден значаен бенефит за граѓаните. Доколку сѐ се одвива според планираното, изградбата на браната треба да се заокружи за најмногу 2,5 години. Според техничката документација, браната на река Отиња ќе зафаќа опфат од 120 хектари, а во него се воденото огледало и заштитните зони од минимум 50 метри. Најдлабокиот дел кај круната на браната ќе биде околу 34 метри, а вкупната количина е 3 милиони кубни метри. За полнење на акумулацијата ќе се користат водите од реката Отиња и од нејзиното сливно подрачје.